Градежна механизација работи на тампонирање на улицата Григор Парличев, која се наоѓа на периферијата во североисточниот дел на општинскиот центар Облешево. Се работи за крак од неколку стотини метри, кој во услови на дожд се претвара во непрооден пат, по кој тешко се движат и возила и пешаци. Улицата, ние моментално и предизборно ветувавме дека улицата е моментално лоша, у лоша состојба и ние обеќавме дека улицата ќе ја моментално тампонираме, пошто средства немавме за асфалтирање, за да ја овозможиме на луѓето слободно да се движат по таа улица и со коли и пешки и така, беше многу лоша улицата. Тоа го ветивме и тоа го остваривме. Значи, пред само по моето доаѓање, на еден месец немавме ние можности одма да ја направиме улицата. Така и рековме на граѓаните малку да се стабилизираат, да почекаат и ќе ја завршиме целата работа. Инаку, квалитетно решение за оваа улица, како и за сите други неасфалтирани, е поставување асфалт со цел да им се подобрат условите на граѓаните. Градоначалникот Крстев ветува дека со проектот за асфалтирање на по две улици во секое населено место ќе биде опфатена и оваа улица. Понатам размислуваме, значи, да обезбедиме средства и да ја доведеме улицата до асфалт. Да. Значи, нема да оставиме, ние сега почнуваме со асфалтирање на улици и нема да оставиме ни една улица, така речено, да више биде земјена улица, барем у населените места. Актуелната власт ќе настојува во наредниот период да ги асфалтира речиси сите улици во населените места, за што има реални можности.